10 проценти од вкупниот број активни случаи на ковид-19 во југоистокот се на болничко лекување. Од околу 1000 активни случаи колку што има во 10-те општини на регионот, околу 100 лица имаат потреба од лекување во болнички услови. Во Гевгелија оваа бројка се движи околу 30, од кои 15-тина се на дневна болница, примаат терапија и се враќаат во своите домови, додека останатите се сместени во болницата и на останатите капацитети прилагодени за ковид пациенти. Околу 70 пациенти има и во Струмичката општа болница кои што се лекуваат на инфективното одделение и на дневните болници во поранешните амбуланти за хирургија и ортопедија. Струмичкиот персонал се снаоѓа како знае и умее, бидејќи капацитетите се постојано преполни. Не е готов регионалниот ковид центар што треба да е сместен во новиот крак, кој веќе два пати го најавуваше министерот за здравство Венко Филипче. Овој крак од Струмичката болница и сега во овој момент во еден дел е спремен да прими пациенти кои што се заболени со ковид. Знаете, овде е едно од најоптеретените подрачја од целата држава, преполно инфективно одделение и дел од интерното одделение во секојдневна координација со директорот на болницата. Тука во Струмица разговараме за транспорт, прием и препраќање на пациенти од една во друга болница. Од почетокот на пандемијата до денеска во југоисточниот дел на земјата од ковид-19 се заразиле околу 2500 лица.